Менаџер е клучен чекор во маркетинг планот на Forever. Откако ќе постигнете ниво менаџер, можете да работите за постигнување на клучни стимулации како Forever to Drive, Eagle Manager и Chairman's Bonus. За да станете менаџер, мора да изградите бизнис од 120 бодови за два последователни месеци или 150 бодови за период од четири последователни месеци. Ова може да се постигне со малопродажба на производ и спонзорирање на други и градење на тим. Повеќето постигнуваат ниво менаџер со комбинација на овие активности. Менаџерите добиваат попуст од 48% на производот. Ова значи дека секој производ продаден на клиенти носи 48% профит. Покрај тоа, менаџерите добиваат бонус од 5 до 13% од нивната неменаџерска група. Како менаџер добивате попуст од 48%, асистент супервизорите што сте ги спонзорирале добиваат попуст од 35%. Вие ја добивате разликата од 13% за целиот обем што тие го прават во нивниот тим. Супервизорите што сте ги спонзорирале добиваат попуст од 38%. Вие ја добивате разликата од 10% за целиот обем што тие го прават во нивниот тим. Асистент менаџерите што сте ги спонзорирале добиваат попуст од 43%. Вие ја добивате разликата од 5% за целиот обем што тие го прават во нивниот тим. Кога еднаш ќе започнете да добивате бонус од група, секогаш ќе ја добивате разликата меѓу вашето ниво на попуст и тоа на сите ваши лично спонзорирани сопственици на Forever Business. Сите бонуси и попусти се засноваат на цените за клиенти, без оглед на вашето ниво во маркетинг планот, што гарантира дека секогаш добивате максимална добивка при градењето на вашиот бизнис. Принципот на маркетинг планот на Forever е да ги наградува луѓето за нивната работа. Колку повеќе работите, толку повеќе добивате. Споделувајте ги омилените производи и бизнис можноста за да го достигнете следното ниво на маркетинг планот и да продолжите да го развивате вашиот бизнис.